Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Училишен базар. Денот е врнежлив, а на училишниот покрив има дупка. Деца, ќе имаме училишен базар. Со парите што ќе ги собереме, ќе платиме за нов училишен покрив. Ура! Секој треба да донесе нешто за утрешниот училишен базар. Што би требало да донесеме? Можете да донесете стара играчка или нешто што веќе не го користите. Родителите пристигнаа да си ги земат децата. Време за дома! Не заборавајте на старите играчки за утрешниот базар. Пепа е во својата соба. Бара играчка за училишниот базар. Пепа, дали се одлучи? Треба да избереш само една играчка. Да, и тоа ќе помогне да се плати новиот училишен покрив. Добро. Ќе го дадам господин Диносаурус. Господинот Диносаурус е омилената играчка на Џорџ. Пепа, не можеш да го дадеш господинот Диносаурус. Не можам? Не. Не. О, извини, Џорџ. Диносаурус. Зошто не го дадеш стариот клоун во кутија? Во ред. Сега е твој ред, тато. А? Сите мораме да дадеме по нешто на базарот. Јас ќе ја дадам оваа шапка, а Џорџ ја дава оваа топка. А што да даде тато? Телевизорот? Не телевизорот. Не, премногу е користен. Знам. Влечките на тато што мирисаат. Не. Премногу мирисаат. Знам. Стариот шкрипав стол на тато. Но тоа е антиквитет. Што е тоа? Антиквитет? Антиквитет значи дека е многу старо и многу вредно. Ама ти ја најде оставена за фрлање, тато прасе, таа е безвредна. Ќе вреди многу пари кога ќе ја поправам. А, 100 години го зборуваш тоа, тато прасе. Знам, ќе ги дадам овие прекрасни чорапи што ми ги даде баба прасе. Одлично. Дојдов да ги соберам твоите работи за училишниот базар. Еве ги. Благодарам. Дали би го сакале овој стар стол? О, колку великодушно. Ви благодарам, до гледање. Мамо, го даде стариот стол на тато? Шт, немој да му кажуваш, нема ни да забележи. Дојде денот на училишниот базар. Здраво! Здраво, госпоѓо Зајак. Пепа, што велиш за овој стар стол? Малку е како за отпад, ама можете да го исечете и да го користите за огрев. Но тоа е антиквитет. Да? Тато вели дека вреди многу пари. Кој би рекол? Тогаш подобро да ја зголемам цената. До гледање. Здраво на сите. Здраво, Пепа. Здраво, Пепа. Што даде ти, Сузи? Јас ја дадов мојата облека за медицинска сестра. Јас го дадов мојот балон како папагал. Јас ја дадов мојата играчка мајмун. Ќе ми недостасува овој клоун во кутија. Дали можам да го купам овој клоун во кутија, ве молам? А јас би сакала да го купам костимот за медицинска сестра. Балонот папагал, ве молам. Мамо, мамо, гледај што купивме. О, вашите стари играчки. Ми недостасува. Видете што донесов, тоа е антиквитет. О, тато прасе, тоа не е антиквитетен стол. Е, госпоѓата Зајак рече така, сличен е како стариот мој. Да, тато, тоа е затоа што Шш, Пепа! Е твојот стар стол. Што? Но госпоѓата Зајак ми зема многу пари за него. Одлични вести, сите. Туку што ги собравме сите потребни пари за новиот покрив. Ура! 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 Благодарам, тато прасе. Хо-хо, добре дојдени сте.